Овде со мене се две дами кои што се секој ден, претпоставувам секој ден ќе ни кажат и самите колку се тука, но знам дека ова е отворен пункт заедно со оној пункт во Ѓурче Петров се до задутре, значи до 9:30, но тие заедно веројатно со општина Центар или со градот Скопје ќе најдат начин, претпоставувам дека ќе треба уште време за да се соберат уште работи и донации заради тоа што на украинците им требаат многу нешта. Кога Маријана и Лилија ги прашав пред Оваленковско вклучување што е она што им е потребно, тие ми рекоа се. Така, се им треба. Се е потребно за тоа што луѓето што се таму се останат некои бездомови, затоа и јалишта и храна, се им е потребно. Да. Тука сте секое утро, како сте или се менувате? Се менјавам, идеме на смени. Од Сабајле од 8 до 2, од 2 до 8. Да, други луѓе. И сега, кога сте овде, колку често луѓето знаат да донесат донации, како да работите, дали сте задоволни еве во овие денови кога се отворен пункт? Колку и да носат, на луѓето сепак им е потребно многу поише, но сепак сме благодарни на тие што ни носат работи за поддршка на украинците таму што се. Додека ние се подготвувавме со Оваленковско вклучување, еден господин донесе нели некои работи, и сега вредните раце тука на Маријана и Лилија го делат сето тоа. Значи, што треба да се направи, Маријана, всушност? Треба да се подалат нештата. Да, ние ги делиме производите на лична хигиена, на храна, на облека, за после кога ги се однесе во магазин, за да може да ги измерат, да ги преброат, за полесно да се спакуваат и испратат со камиони. Кога сме веќе кај камионите, како е сега? Не ги знаеме точните бројки, но веројатно два камиони се веќе полни и тргнати за Украина. Веќе беа испратени два камиони со вода. Денови се планира да се прават уште што од донациите што ги донесле луѓето. Така е. Сега зборувавме за тоа пред Оваленковско вклучување до 9 имате вие одобрување, така, од општина Центар за овој пункт овде. По ваше мислење веројатно ќе треба повеќе денови, така, за да се соберат работите. Да, до 9 март имаме дозвола за да бидеме тука да собираме донација, но ќе бараме од општина Центар да ни го продолжат да ни ги продолжат деновите за да можеме да собираме поише помош за украинците. Така е. И сега, значи не мора само овде да дојдете во центар, доколку не сте во центар, доколку сте во другиот дел на градот, и во Ѓурче Петров има пункт за донации, таму има и магазин, има поголем простор, се собираат работите и кога ќе се соберат ќе отпатува следниот камион, така, Маријана? Да, во горска магазинот, во Ѓурче, таму се собираат и се од таму ќе тргаат камионите. Лилија е овде со нас, велите не зборувам убаво македонски, ама љубовта ве донеса во Македонија, а сега со љубов да им кажаме само на луѓето дека треба да дојдат и да донираат. Да, јас многу верувам дека македонци многу добри луѓе и хумани и се надевам дека ми соберемо доволно за да помогнеме Украина, на украински народ. Да. Ви благодарам за овие ваши споделени работи или нешта како информации и така. И уште еднаш повик за сите оние кои што се во можност, па и не се во можност, најдете начин, помогнете им на оние кои што навистина во овој период им е најпотребно. Пунктот за донации и овде и оној во Ѓурче Петров се отворени не само до 9, веројатно ќе бидат пролонгирани работите и нештата, но како што рече Лилија, ние сме познати по тоа дека сме хуман народ и дека и овој пат ќе помогнеме онаму каде што е најпотребно.